Тутунот го одржува животот во подплачковичкото село Кучица. Нешто над триесетина овдешни фамилии се зависни од жолтото злато, кое се претвори во единствен приход на егзистенција на селото и селаните. Тутун ги цел село веќе садат. Добро, две-три години веќе добро плаќа се. Али оваа година сушо фана тешко, многу алова народо. Мака е, многу голема мака, ама што да правиме од Господ. И тоа. Колку тутун имате? Со тоа живеете само? Стока нешто чуват и, ама повеќе тутун. Значи, 30, 35 куќи е тука, оваа Кучица, повеќе со тутунари. Одвај пет-шест овдешни фамилии останале со добитокот. Лошите цени, недостигот на вода и пасишта, повеќето ги принуди од сточарството да кренат раце. Стока работеше јас, сега продаде, не чувам. Татко ми чуваше и он продаде, тешко. Оти сега сееш жито не бива. Сега врнаме тука скала, шума, нема паша доволно. И продадеме сега повеќе тутунари. Кучица е едно од неколкуте подплачковички села, каде природата е недопрена, а животот спокоен и здрав. Сместено на над 800 метри надморска височина, во Кучица живеат околу 200 жители, главно припадници на таканаречената јуручка заедница. Коренот на нивниот идентитет овде е цврст и длабок, а свое ова парче земја го нарекуваат уште од дедо и прадедо. Татко ми стар, оние тука, да речеме, родени, дедо ми тука е роден, јас сум тука во Кучица роден. Али животот тешко, ама оти сме тука роден и малку, како да кажем, инат, турски инат, и не ќеме да одиме на друго место, и тука, сакаме тука да бидеме. Во Кучица сѐ уште живеат голем број на млади. Цврсто се врзани за старите јуручки традиции и родното село, но градот и другиот живот за нив станува сѐ поголема провокација. Младите сакат да одат, али оти тука роден, сакат тука да произведуваат нешто, да работат. Ние постарите да не дозволуваме да одат, значи, тука да останат, да живеат, значи. Како дедо ми останале, постарите останале, и да останат тука да продолжат да живеат, значи. Животот во Кучица низ децениите малку се променил, но сега е време кога многу нешта треба да се модернизираат. Неопходна е подобра патна инфраструктура, канализациона и водоводна мрежа, но и инвестиции во земјоделието. Само така младите ќе останат овде, а животот во Кучица ќе продолжи.